Дали е основан впечатокот дека на Христијан Мицковски му одговара да биде лидер на опозицијата или пак сака да дојде на власт? Токму на ова прашање, но и на повеќе теми ќе разговараме токму со него на ова интервју. Добро дојдовте. Благодарам на поканата. Ви одговарали да сте во опозиција? По-глупава теза не сум слушал. Ја слушам често во јавноста од определени инсталации на власта, ама искрен да бидам, по-глупава теза немам слушното. Зато што е глупава теза? Па треба да има некаков аргумент за да таа теза биде подкрепена. Ако се борите вака како што се бориме ние, како што се борам јас, партијата која што практично беше пред распад, кога јас бев избран за председател на истата, а потоа победите убедливо на два пати на последните локални избори и практично ја откажете од политика првата петорка на политичкиот противник, а нивните инсталации од исто време да ја форсират оваа теза, самата по себе во основа е глупава. Значи, вие се чувствувате како победник? Па јас се чувствувам како победник и немам причина зашто да не се чувствувам како победник, бидејќи мојот политички противник со кој што бевме на избори еден спроти друг, веќе не е во политиката, бар сега за сега. На негово место дојде човек кој што се уште избегнува со мене да се соочи на избори, да излеземе на предвремени парламентарни избори и да измериме колку тежи неговиот политички габарит, колку тежи мојот политички габарит, за да можеме да ја заокружиме целокупната состојба околу тоа кој е победник, а кој му одговара да биде во позиција. Ќе се согласите дека исто време немате оружје со кое може да го стигнете од власт, со оглед дека променија уставно име, имаше исто така сега треба да се метнат Бугарите во уставот, не ви одговараше францускиот предлог. Имаше низа ситуација каде што вие можевте да поентирате, но не поентирате. Па не би се согласил со вашата теза. Затоа што ВМРО-ДПМНЕ во 2017 година беше поразена партија на локални избори, не успе да направи влада на претходните предвремени парламентарни, кои што се случија во 2016 година. Се случија на трепартиски големи промени. И после сите тие случувања кои што се случуваа во рамките на ВМРО-ДПМНЕ, денеска ВМРО-ДПМНЕ е победник на последните локални избори во двата круга, убедлив победник, историски би рекол, бидејќи на ниједна политичка партија во минатото тоа не успеала што му успеа на ВМРО-ДПМНЕ. И на сите мерења на јавното мислење, денеска ВМРО-ДПМНЕ има најмалку два пати подобар рейтинг од владачката СДСМ. Да се ваши интерни анкети не би ги коментирале, бидејќи... Не се само интернет. Не се само интернет. Значи нема да побарате низина оставка. Доколку не го реализира концептот за модерно Скопје, ке повара. А во моментов? Па во моментот има индиции дека не го реализира концептот за модерно Скопје. Сега ќе видиме ребалансот каков е, ке дојде тој. Мислам дека е седницата закажана таму некаде средината на ноември месец. Да видиме што предлага во тој ребаланс, да видиме кој ќе дојде на ред буџетот за наредната година, да видиме што предлага таму. И се надевам дека ќе имаме повторна можност да се видиме и да поразговараме тогаш дали јас сум тој кој што ќе го подржи тој буџет, кој што ќе го реализира концептот за модерно Скопје, или од тоа што ќе го видам, нема да го подржам. Ако ви интересира нормално моето мислење тогаш. Апсолутно, затоа ве прашувам, моментално нема да побарате оставка како лидер на најголемата опозицијска партија. Доколку не го реализира концептот за модерно Скопје, ако продолжи да не го реализира, дај веќе побарам. Ако продолжи да го реализира, нема да побарам. На него Арсовска победи. Е сега... Нема победи, ама дали го ќе го направи модерно Скопје повторно... Тогаш веќе ќе можеме да... На крајот на нејзиниот мандат, кога и да се случи, бидејќи не знам дали е возможно да има предвремен престанок на градоначелник, но еве и да има можност за предвремен престанок на мандат на градоначелник, ако заврши порано, тогаш можеме да судиме дали таа успеала да го реализира или не успеала. Сега, како што гледам последна година, е далеко. Ви пречи кога ви вика шпицен градоначал? Не, мене ме нарекуваат секако е 5 години. Јас сум човек кој што е трпелив. И немам проблем јас да сослушам соговорник, немам проблем да одговорам. Може би педагошкиот пристап ми помага многу во таа работа. Луѓето, зборовите што ги изговоруваат, говорат самите за нив, не за мене. Навредите кон мене говорат за тие луѓе што ги говорат тие навреди. Јас никого нема да навредувам, јас се држам на моите предсет човечки принципи и вредности што ги имам додека ме воспитале моите родители, така ќе продолжам и така ќе ги воспитувам моите деца. Затоа што
човекот... греши во тоа кога вели градоначалничката дека сте шпицен градоначалник или дека сте се обиделе да бидете? Па, видете, сигурно таа добила таков совет од тимот кој што работи со Нејза. Кој е тимот? Па не го знам, не, се треба Нејза да ја прашате. Не беше тимот дел од некој од ВМРО ДПМН? Не, тоа сигурно не. Но, предпоставувам, добила таков совет. Ете, мислите дека не размислува со своја глава? Дај му, сега видите, дали размислува со своја глава или не размислува, тоа повторно ќе треба таа да ви одговори. Но логично, ако имате луѓе со кои што соработувате, кои што се луѓе кои што ги координираат вашите јавни настапи, предпоставувам дека треба да ги слушате и тие идеи кои што даѓаат од таму, доколку оцените дека треба да ги артикулирате. Бидејќи ги артикулирала, она ги послушала. Може би би ја советувал да не го употребува толку често, бидејќи станува здодевна. Ете, еднаш кап ќе ме навреди два пати, три пати, пет пати, па ќе напри се да сама кампања на тоа. Се заситува јавноста. Јавноста сака да види решенија. Вие сакате да ја преуспешна кога ве навредува? Па, не поуспешна, сакам да е поуспешна со проекти, повеќе да работи. Бидејќи ја советувате околу тоа кога да го потребува шпицен или не шпицен, па за тоа прашам. Па, повторно, кога би ме прашала, би го дал тој совет, ете, во ред, ме навреди еднаш, два пати, три пати, СДСМ ти направи кампања, остави го сега, дај да се посвети на проекти. Не е билборди од СДСМ на цело Скопје, со вашиот лик, рачињата во медот, како функционува? Видете, политичката култура во Македонија е на ниво на адхоминем. И јас сум навикнат на сето тоа. Ама не ја ни менувате, некако и се придружувате. Вашите кампањи не се ништо подобро од оние на СДСМ? Па не знам, јас не сум навредил до сега мој политички противник на адхоминем ниво, нити пак е навредил. И немам намера такво нешто да биде дел од моето политичко делување, а доколку зборувате за темната кампања, која што ја прават политичарите во Македонија едни наспротив други политичките партии, таа е фолклор од самиот почеток. И не е таа само во Македонија таква, таа е насекаде во Европа. Може ли да чуеме една изјава, еве, што извадевме практично, која вие имате кажано со време на избори да се однесува на градоначалник? Може, може. Е, мова. Данела, успешна надвор, почитувана надвор, редно е тоа што го стекнала и дала надвор од Македонија да го донесе овде за незиното, за моето, за вашето, за нашето Скопје. Надвор, внатре? Па јас би бил пресрекен да ова сега што го говорам се случува. И нема да има посрекен од мене да ова што го говорам тука се случува во нашето, моето Скопје, вашето Скопје. За жал не се случува. И затоа предпоставувам таа безусловна подршка, таа ја изгуби, затоа сега велиме се што е она која што ние го поддржавме и делот, тој концепт ќе поддржиме, се што е спротивно нема да го поддржиме и ќе го критикуваме. Така што јас би бил пресрекен, ова што тука многу искрено го кажувам. Да, ама каде и многу често го кажувам, кога веќе сте го кажувале, знаете, на тие митинзи дали јадници луѓе, вие сте ги убедувале сите нив дека вие изборот кој сте го направиле за кандидата одличен, но сега и самите признавате малте не дека не е така. Изборот за кандидат, освен ако не збориме за победа, да, де факто дека така, значи е одличен, еве можеме тоа да се согласиме дека победи. Сме направиле победник избор. Апсолутно. Но во делот дали ќе го промени Скопје што е главната цел на еден победник на избори, верувам дека нема да се согласиме. Е затоа тука велам да нема да се согласиме, затоа тука велам советот на град Скопје, каде што ВМРО ДПМН има председавач и мнозинство. Во јавните предпријатија имаме луѓе кои што... И ги именуваат по полека. Дури и до управни одбори, мислам. Па не може да дојдат така едноставно до управни одбори, бидејќи тие се нејќи чекс енд баланс, кој што го бира советот. И затоа е многу јасна таа стратегија, за да не дозволиме анархија. Тешко ли да се каже дека сте сгрешили? Тешко ли да се признае? Човек што работи и греши. Но не можам, што е тогаш тешко да се каже дека Данело очигледно дека ама не можам да се сложам со вас и да потврдам дека е така, бидејќи победи. Данела позади која што застана ВМРО ДПМН победи на избори. Ама граѓаните ја гласа за да промени, а не за да победи. Дали како човек сум застанал позади карактер, па јас не сум на крајот од денот психијатар, за да можам да проценувам карактери, па дали се тие со вакви или такви склоности. Јас како председател на политичка партија бирам победник
или губам на избори. Значи вас ви интересира само да победите. Јас сум победил. Е сега, доаѓаме ова вие што го велите. Да, добар менаџер, веројатно не се покажува така. Дозволете, сега доаѓаме до повторно до она што го зборувам цело време, тоа е концептот за модерна Скопје. Не зависи тој концепт сега во моментот само од Данела. Туку зависи и од политичките партии кои што се дел од Советот, каде што мнозинство има ВМРО-ДПМН. Ако ние застанеме цврсто позади тој концепт, дури можам да кажам, ништо нема да зависи од Данела. Туку ќе се донесе Советот одлука, буџетот ќе се го направи таков како што треба, односно карта ќе играме за реализација. Па нормално дека ќе играме на таа карта, тоа сме го ветили. Може ли да ни кажете кој е полош, дали е Петре Шелегов или Данела? Може ли да оцените така? Па Данела уште нема 4 години мандат, не знам ни дали ќе има 4 години мандат. Ќе видиме, времето ќе покаже, можеби после четвртата година би можел да ги споредувам, но можам да кажам дека Скопје имало многу подобри градоначалници и од Петр Шилегов и од Данела Арцовска во оваа прва година. Ќе видиме како ќе се случува понатаму во втората, третата, четвртата. Видите, не знаете дали ќе има 4 години, што би требало тоа да значи? Па не знаеме, ќе видиме како ќе се одвива. Ќе одите на тоа да даде оставка? Не, нема додам јас на тоа да даде оставка. Едноставно животот не знаете што ви носи утре. Непредвидлив е животот. И не само во политиката. Општо. Ке видиме како ќе се одвиваат работите, така и ќе се поставуваме. Ве слушнавме вас што говоревте за Данела. Предпоставам ке дозволите да чуете и што Данела говори за вас на седници од Совет. И да ни го искоментирате тоа, бидејќи сметам дека е ваше. Да ве подсрхнам само, ако сте бајат доставки, треба да се побајате од Мицкоски, од Шпицниот градоначалник. Знаете, но и сега на отварање чешми и на... Деја сте гледам, отишам пак по некој од обштинија. Во нешто е знамено за сите градоначалници во Македонија. Постојано што оди на отварање тротуари. Бега шпицниот градоначалник од дебата, се крие Христијан Мицкоски. Извинете, морам да ви кажам. Бега пет дебати, имаше можности, меѓутоа бега човекот, што да ви кажам, се плаши и тоа е. Да, па добро, зборувавме за ова. Во ред, го слушав ова. Не знам што, како да го коментирам ова, или? Повелете, ако имате коментар. Па нема, мислам дека бегате. Доволно е коментирам. Од што? Од Данела. Вели дека не се појавувате на дебата со низа, таа инсистира на дебата. Па мислам дека има добар фронт со советниците на ВМРО, да плани коалицијата во Советот на град Скопје да се размавне во дебата и мислам дека е доволно. Инаку, непријатно е прво да ги слушате овие работи, бидејќи сепак треба да се има едно човечко достоинство, да бидете преце дама, да бидете мајка, да бидете сопруга, педагог и така и да се однесувате. Повторно уште еден бесплатен совет до госпојата Данела Арцовска, да се задржи на оние принципи кои што сум ја учел во времето на кампањата и во најперед. Па еве, да биде дама, да биде госпоја, да биде мајка, да биде сопруга. А што е таа сега? Да биде посветена на работата. Па ова што го гледаме е спротивно на тоа. Ова што го гледаме е спротивно на тоа. Па ако вака продолжи, да, ќе ме разочара. Имате ли некоја информација за можеби поврзаност помеѓу Данела и Никола Груевски? Не, немам такви информации. Ве чуди тоа што Данела, пример, не сака да коментира кога е во прашање Никола Груевски? Не, не ме чуди, нити па нешто посебно ме интересира тоа. Ако сте разговарале никога со неја за Никола Груевски? Не, никога не сме разговарали. Нити сме разговарали, нити пак искрено би да ме интересира. Токму вас во винуваа дека ваш ментор е Груевски, но вашата личност, барем од тоа што го видовме изминатите години, не дозволува никој да ве контролира, да ви укажува. Дори тешко прифаќате критики, зборам за јавното мислење и генерално тоа, бидејќи вие сами носите проценки. Имате ли некој контакт со Груевски моментално? Не сум имал контакт со господинот Никола Груевски од ноември месец 2018 година, кога ја напушти Македонија, ни директен, ни индиректен. Предпоставувам тие кои што ме напаѓаат, бидејќи ги имаат сите можни служби, а се занимаваат со моје катодневно следење, ке знаат дали имам јас било каков контакт со господинот Никола Груевски. Е, сега, вие велите дали некој може да ме контролира. Јас сум човек без концесија. Тоа е многу важно во животот. Да сте човек без концесија. Што и да работите? Затоа што концесијата секогаш ќе биде пречка околу вратот, ќе ве стега, ќе ве поти, ќе ви измачува
И кога тогаш ручекот некој мора да го плати. А ако вие имате концесијата, вие ќе ја платите. Имате некогаш ручено на туја сметка? Не, немам ручено. Немам ручено на туја сметка. Се зборуваше дека господинот Груевски токму вас ве наместо да бидете лидер на оваа политичка партија, токму за да може да ве контролира. Се зборуваа многу работи овие 5 години и откако сум јас председател и за среќа на Македонија, граѓаните во Македонија и партијата, сето тоа излезе дека не е точно. Често идете за Будимпешта? Да, господин Турбан е мој близок пријател. И го чувствувам како пријател на Груевски. Тоа ќе треба да го прашате Груевски. Сакате да кажете дека во Будимпешта кога сте биле никогаш на улица случајно не сте се сретнале, разминале, мислам. Јас тоа што го говорам врз основа на 100% сигурност. Јас не го говорам ова затоа што сакам сега да избегнувам одговори вакви или такви. И кога ви кажувам дека немам комуникација, тврдам со најголема одговорност не, дека не немам. Не, сте се сретнале, може да кажете здрава на улица па да не го сметате за не. Комуникација. Видете, можеме ние да растураме пердови колку сакаме сега. Тоа го кажавте. Да, и сега јас не можам да ги пофаќам сите тие пердови, што е нормално и тоа е убавината во една дебата. Но можам да ви кажам со најголема одговорност дека не сум се сретнал од ноември 2018 година. Па не сум размислувал дали сакам да се сретнам или дали не сакам да се сретнам, затоа што имам многу поважни работи, искрено да бидам, отколку да посветам време на размислување на тоа. Тоа кога беше за време на веројатно ќе се согласите како премиер. Јас сум кажал дека на неговиот апсолутно, јас сум казал дека во владите на ВМРО-ДПМНЕ и онаа на Георгиевски и онаа на Груевски компаративно има многу поголеми предности споредено со владите на СДСМ. Ако се сретнете, ќе добиете некој бесплатен совет и вие како што вие давате на Данел? Може би, ако некогаш во животот се сретнеме, може би добил некој таков бесплатен совет како што вие кажувате. Но имам јас круг на луѓе со кои што разговарам на таа тема. Во делот на реформите, во делот на проектите и сум задоволен од квалитетот на советите кои што ги добивам од тие луѓе и мислам дека во овој момент би се задржал на тие совети. Многу интересно е тоа што вие во Општина Гази Баба конкретно имате на висока функција, близка до градоначалникот, мислам секретар, еве да не се лажам, лице кое што практично беше сфотографирано со Никола Груевски пред 2 или 3 години, се не можам да се сетам конкретно. Истото тоа лице на овие избори по победата на ВМРО-ДПМНЕ во Гази Баба влезе да работи во Општина Гази Баба. Јас сум сликан со Груевски, по председател на партија сум, предпоставувам и градоначалникот на... Да, но вие сте сликан пред да бидете председател или откога бевте председател, пред да за избегот Македонија. А тоа е фотографирано од како избегот Македонија во Будимпешта. Се пренесувате, може и пораке преку него, тоа ми е прашањето. За мене пострашно тоа што... кој е тој што дозволи да избега Никола Груевски? И тоа е суштината. Треба да го врати тука? Апсолутно секој оној кој што е бегалец од правдата треба да се соочи со правдата тука, да немате дилема. Тоа значи дека ако утре ден дојдете до централната власт и ја освоите, ресорот Министерство за правда ќе биде под ваша контрола, а во суштина тоа значи дека нема да ја укинете таа потирница распишана меѓународна по господин Груевски. Прво што ќе побараме одговорност за тие што дозволија тоа да се случи. Во услови кога имаме министр за внатрешни работи, во услови кога имаме потерница, да се потерница, кога мислите дека ние ќе бришеме таа потерница, лица кои што се осудени, кои што имаат правосилна пресуда, мислам дека кај господинот Груевски нема таква си уште пресуда правосилна, ако не се лажам. Епа, секој од некој што си е правосилно осуден, треба да се одговара. Дали се вика Никола Груевски, Христијан Мицкоски, Зоран Заев, Димитар Ковачевски, или било кој друг во држава, без разлика која функција ја обавувал, треба да се одговара. Да, но тој ве донесе некако начело на партијата. Вие сега, ако дојдете на власт, практично нема да укинете потерницата и ќе го пратите во затвор. Се обидувам да го игнорирам одговорот на ова лажна вест која што ја кажувате во вашата емисија дека тој ме донел. Но бидејќи трет пат инсистирате, еве ќе ви дадам одговори на тоа прашање. Позади мојата кандидатура се подпишаа неколку стотици членови на Конгресот на ВМРО-ДПМНЕ, но не беше и подписот на господинот Никола Груевски. Мене ми избора делегатите на 16-тиот Конгрес во Валандово како председател на ВМРО-ДПМНЕ. Со колку од нив сте скарани? Се спорува дека со грото ВМРО-вци што се стари ВМРО-вци сте испокарани? Не, јас не сум скаран со никого. Со Никола Тодоров? Нити чувствувам, не сум скаран. Нити со Никола Тодоров, нити тоа е... Сумериот коалиција. Да имате различни
ставови за некои прашања и да сте скарани се две различни работи. Е, повторно, и тука ќе ми дозволите да ви дадам еден совет. Јас во животот не се карам со луѓето и би ви препорачал и вие да не се карате со луѓето, затоа што тоа и не е некој адреналински афродизијак. Бидете пријател, градете мостови, пријателства. Вие може да не се согласувате. Вие со никога не се карате, ама изгледам многу различни ставови имате ако не зборувате, еве да кажеме со ние усунката пратеници кои ги извадивте одма од ВМРО кога гласа за промена на името. Не зборувате со Никола Тодоров. А кој вели дека јас не зборувам со тие луѓе? Или со Никола Тодоров? Зборувате, контактирате со нив? Па ако се сретам, лице ќе се поздравам, дали имаме ние непосредна комуникација. А за токму таква комуникација говорам ја. А и не гледам што толку ја интересира публиката за овој интервју, дали ја имам руче комуникација со тие луѓе или немам. Ја мислев дека ќе зборуваме за поважни теми. На вашите ставови. Мислев ќе сакате да искористите оваа прилика и мајки ме мене во емисијата да зборуваме за многу поважни теми. Ама еве ако сакате и за ова ќе зборуваме. Со све господине Мискуски. Дозволете ја да го модерирам интервјуто, а вие да ми одговорите на прашањето. Ама ќе ни помине времето во тоа дали јас ручам со Тодоров или се поздравувам со Канчевска или не знам што мислам. Да, што мислите за Канчевска Милевска која сте кандидат? Па се поздравувам кога ќе се сретнам на улица, еве се поздравувам. И замерувате се уште што гласа апсолутно, апсолутно сите. И кажувате тоа во улица. Апсолутно јасно. Мислите дека имам двојни стандарди, дека сум го сменил ставот? Тупо, не. Тоа затоа ве прашувам. Не. Тоа е апсолутно, да немате дилема. Го цените судот? Моето мислење е небитно. Да, но дали го цените судот? Ја и онаму каде што сум имал забелешки на донесени одлуки биле небитни и релевантни, затоа што судот си носи. Но јавноста е важно вашето мислење. Ке се согласите, вие сте председател на најголемата опозицијска партија која претендира. Јас помислав е важно со кого се поздравувам и со кого пијам кафе. Не, мислам дека тука грешите, но добро, вие го водите интервјуто како што кажувате. Судот е тој кој што треба да го ставиме сам да си работи и да си носи пресуди, дали тие пресуди ќе бидат ослободителни или осудителни, потоа има втор степен. Еве, ВМРО ДПМНЕ, да ви дадам еден пример, во дел од еден процес како да кажам, заинтересирана страна, значи не е ни обвинет, а судот без никаков доказ во прв степен носи одлука за одземање на имотот. Докму затоа ве прашувам, поминаа 5 месеци. Е моето мислење за ова ќе го кажам. 5 месеци поминаа од носењето на одлуката. По една буква да типка со пресудата ќе ја добиевме пресудата за да можеме сега во втор степен да се жалиме. Така, ние не можеме да се жалиме затоа што 5 месеци поминаа уште ја типкаат одлуката. По една затоа буква вивам, и точка дали, да става. Дали давате легитимитет на судот? Затоа ја прашувам, дали судот суди по не ги коментирам одлуките на судот затоа што еве, ова можам да го искоментирам. 5 месеци чекам пресуда како председател на ВМРО ДПМНЕ бидејќи функционирањето на партијата ми е доведено во прашање. Поради него е тоа или? Не, тоа е поради еден случај Талир. Предпоставувам бидејќи ги знаете судскиот случај, знаете зашто станува збор тој случај Талир. Планирате да идете за Бугарија во недела? Да. Во кое својство? Па како председател на ВМРО ДПМНЕ. Ќе одам како председател на ВМРО ДПМНЕ да дадам поддршка на нашинците од тој крај на Бугарија и да ги охрабрам дека мајката нивна, мајка Македонија мисли на нив и дека ги подржуваме ние како единствено ли останавте што можете да ги охрабрите? Па не знам, ќе видиме таму, се надам дека ќе има и други од Македонија. Иначе тоа беше одличен момент и одлична можност државниот врв да се обедини да дојде заедно со мене таму и пошто цело време им е полна устата со тоа обединување, е одлична можност беше таму да ги поздравиме луѓето и да им дадеме поддршка. Дека веруваме во нив, дека стоиме позади нив, но за жал тие испуштија таа можност и одлучија да слугуваат на туѓи интереси. Може би Бугарија да ви каже сега дека тоа што вие ќе отидете таму да отварате клуб, македонски клуб практично, ќе биде провокација за нив, може ли така да се смета, може ли да ви донесе негативни поени кај меѓународниот фактор? Не може Бугарија ова да го свати како провокација, бидејќи ние не отвараме културен македонски центар кој што има име на докажан фашистички соработник. Македонскиот народ е антифашистички и така е создал својата држава на основа на борбата против фашизмот. И тие две работи не можат една со друга да се спојат. Второ, ние не го негираме идентитетот на бугарите, тие го негираат нашиот. И тука има суштинска разлика.
да ние го негираме идентитетот на бугарите, да велеме тие се македонци и така натаму и така натаму, тоаш може би и би имала некаков знак на равенство овие што кажувате. Но ние едноставно одиме си ги поддржиме нашите луѓе и да им подадеме рака и да им кажеме не сте сами луѓе, ние сме заедно со вас. Без било каков обид за мешање во внатрешните работи кај нашиот источен сосед. Едноставно да го испочитуваме нашето, а така го почитуваме и туѓето. Тоа значи дека во скоро време тешко дека ќе промените ставот, дека нема да гласате за уставни промени. Не под овие околности ние сме кажали услови нема да го гласаме. Под кои околности би гласале? Па не станува збор дали би гласале, туку ние дефинитивно не гласаме. Под овие околности и под овие услови ВМРО-ДПМНЕ нема да гласа. А јас сум кажал уште во февруари месец оваа година. Потребни се гаранции. Какви? И тоа гаранции. Што треба да стои во таа гаранција? Ова што го зборувам. Писмени гаранции, што треба да стои во нив? Две суштински гаранции се битни за нашиот македонски идентитет, во кој што е содржан јазикот. И за тоа што цело време не убедува дека билатералните прашања нема веќе да бидат можност за некој да стави вето, се додека Македонија не стане членка на Европската Унија, а дата сега поново се кажува 2030-та, гледам се споменува од страна на некој од европските политичари, беше Фајон, министерката за надворешни работи на Словенија, и она рече, аз гарантирам до тогаш, така, нели, така рече она, во една таква изјава дека до 2030-та, еве да видиме, да седнеме, доколку некој од нив ни гарантира, тогаш ние можеме да се леме и да разговараме. Европска земја, знаете ли за ваков пример да има добиено писмени гаранции? Па јас и не знам друга европска земја која што во преговорачката рамка има билатерални договори, која што е дел од Европската Унија. Е, бидејќи ние сме посебен случај, тогаш посебно и ке се однесуваме. И посебно треба да се однесуваат код нас, од Европската Унија? Па, зошто тогаш се создадува преговарачка рамка која што е посебна? И која што ниту една од 27-те, па и рекол, би рекол и Албанија, сега 28-ма, нема таква преговарачка рамка, каде што имаме билатерални договори. Билатерален договор, е како но, што е. Но тие гаранции за билатерални прашања, односно дека нема да има блокади, не мора да, не значи дека ќе се промени таа преговарачка рамка. Значи, сепак Бугарија, како земја, може да блокира во кое време сака. А истовремено Европска унија вас може да ви ветува што може Бугарија да блокира. Апсолутно. Тоа, не велам јас дека не може. Што ќе добиеме со овие гаранции? Апсолутно. Јас сум свесен дека Бугарија може да блокира кога сака и како сака. Но ако ние во Брисел ја победиме Бугарија, тоа е историски момент. Немој да мислите дека триумфот на Македонија над Грција во Хаг во историската читанка ќе остане незабележителен на судот кога беше судскиот процес. Без разлика што потоа работата тргна во насока во која што силата на посилниот, практично правото на посилниот е посилно до некој што е пред законот исправен. Нема да биде исто. Ја не сум фантазер во политиката. Мене ми е јасно дека она може кога сака и како сака. Но кога во Брисел, во Европската комисија, Совет, Парламент, некоја европска институција ќе биде потврден идентитетот многувековен. Ќе биде потврден јазикот македонски, кој што заедно со српско-хрватскиот и словенечкиот уште 46-та година е дел од Обединетите нации, 77-ма е кодифициран. А е дел од Обединетите нации затоа што македонскиот народ е конститутивен народ на тогашната федерација. И заедно со овие јазици влегува во Обединетите нации и дури македонскиот народ како конститутивен народ во тогашната федерација е од земјите основачи на Обединетите нации, за разлика од Бугарија, која што е поразена и капитулирала поради нацистички соработник. Кога нашиот македонски многовековен идентитет ќе биде потврден, кога ќе добиеме гаранција дека нема билатерално прашање да биде пречка во процесот на преговори, треба рамка да се измени. Не треба преговарачката рамка да се измени, туку треба правилно се чита. Ако ние сега зборуваме за добрососедски односи, и тие добрососедски односи ги читаме за 11-тиот, 12-тиот, 13-тиот век, тогаш да треба да се измени. Но ако добрососедските односи значат нова пруга кон Бугарија, повеќе соработка во образование. Но вие самите кажавте дека тоа значи баш историски прашање, имавте пресконференција, детално елаборирате. И затоа не треба таа гаранција. И затоа не треба. Да не значи тоа што ние значи, се сомневаме, туку да одиме напред, да гледаме кон еднината. Тоа ние го бараме. Како го коментирате тоа? Како што тоа го имала Бугарија? Тоа го бараме ние. Како ќе го коментирате тоа што 0% е можноста да се промени преговарачката рамка? Не би се сложил со вас. И во Лисабон на формирањето на
македонската држава е донесена, донесен заклучок, декларација под инсистирање на нашиот јужен сосед да во името на Македонија не стои зборот Македонија, па се измени таа. И во многу други случаеви имаме промена. Европска унија и преговарачка рамка со Лисабон се различни работи. Уф, па тоа што имаме масовен консензус на тогашната европска економска заедница. Масовен консензус. За уште позначено прашање. За многу, многу позначено прашање. Имате говорено и за делот кога се однесува за прашањето за промената на името. Имавте и тогаш доста консистентен став. Може да го чуеме и ако не ви пречи. Чисто за да можеме да го прокоментираме. Ајде да чуеме. ВМРО-ДПМН останува на ставот кој што беше повторен во минатото во многу наврати, дека нема да подржи промена на уставот, а со цел промена на уставно име. Ако мислите дека сум го променил ставот, не сум го променил ставот. Дека се смени тоа уставно име на населен начин, дел од тие луѓе ги носеа таму оценети и влечка и така натаму. Никога не се докажа тоа. Дека се оцените, нема кривична постапка, нема одговорност. Па видите, нема кривична постапка, точно се слагам со вас, нема одговорност, но има амнестија. Има амнестија за тие луѓе. За кој што им беше доволна потврда. За кој што им беше запретена казна затвор од 15 години. Амнестијата се случи веднаш после овој чин на гласање во парламентот, па дури некои од притвор се ослободува дента за да се донесат на самиот чин на гласање. Да, формално нема. Но на јавноста мислам дека е јасно што се случуваше. Но ќе се согласите дека формално вие кажавте дека нема да има промена на уставот, но имаше. Да, ВМРО-ДПМН многу сум прецизен. ВМРО-ДПМН нема да подржи промена на уставот, а со цел промена на уставното име и не подржи. Дали ВМРО-ДПМН е поддржан, е представен од пратениците во собранието? Пратениците се представници на граѓаните. А ВМРО-ДПМН ги предлага како Односно политичка партија на ВМРО-ДПМН. Да. На граѓаните, кои што на изборите ја даваат својата поддршка за програмата која што ја предлага ВМРО-ДПМН. Гласат во име на ВМРО-ДПМН? Па има координација, има процес на координација и на тој процес на координација пратениците кои што се на таа координација доаѓаат и носат заклучок врз основа на таа координација како треба да се однесуваат во парламентот. Дали е тоа закон и дали е тоа так задолжително? Не, бидејќи членувањето во партија е доброволна значи, одлука. Ако можеме заклучам, не го сметате како гласање на ВМРО-ДПМН. Да, ставот на ВМРО-ДПМН го даваат органите на партијата. Органите на партијата се извршен централен комитет. И тој став, јас од дека го кажувам, ВМРО-ДПМН нема да подржи промена на уставот, а со цел промена на уставното име. И не подржи. Тоа што подржа пратеници кои беа кандидирани до овие мандати. Знаеме зашто го подржа и како. Да подржа формално. Инаку според устав, ова исто така да ви пояснам, според устав пратеникот од како ќе биде избран е сам суверен владетел на својот мандат. Тука нема партијата. Па зошто им се налутивте и ги исклучивте од партијата тие што гласаат по? Па затоа што тие не ја почитуваа одлуката на централниот извршувач. Уставот го почитува, они се граѓани во оваа држава и претпоставувам како граѓани си ги остваруваат своите права и обврски, но во ВМРО-ДПМН се исклучени затоа што не ги почитувале ставовите во ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН не е дувачки оркестар, е политичка партија со јасна хиерархија и вертикална поставеност. Мора да ги слушаат базата. Вас? Не, мора да ги слушаат одлуките на органите на партијата. Тоа се извршниот и централниот комитет. Ние може да имаме различни ставови во рамките на дебатата во партијата. Имате вие еден став А, ја да имам став Б. Но кога ќе се донесе конечен став, тој став мора да се почитува. И тоа било, е и ќе биде. Значи да заклучиме, без писмени гаранции, вие ќе останете на ставот дека нема да поддржите. Нема. Нема да поддржите. На бугарите. Нема да поддржите. Да заклучиме. Само писмени гаранции. Да заклучиме дека под овие околности и овие услови без гаранции писмени, како што вие велите, од Европска институција, ние нема да подржиме таков тип на промена. Дали ако ви дадат писмени гаранции, ќе барате што точно да пишува во нив или пак важно ви е било како? Кога ќе дојде денот за гаранции, се надевам ќе имаме па можности ќе разговараме. Имате ли оружје против сада само? Никако постојано се обидувавте, дури се обидувавте и преку гласање на недоверба да ја паднете владата, тоа не би успеа. И знам дека овде повторно ќе кажете
дека пратеникот бил киднапиран, го чувале ваму или таму. Но, де факто... Прашањето, ако ми го поставувате во форма на тоа, дали ќе предизвикаме предвремени парламентарни избори, да, или ќе изгласате недоверба, тоа се двата начини. Или ќе изгласаме недоверба, се распушти парламентот, да, ќе направиме се што е во наша моќ, на демократски начин, да издействуваме предвремени парламентарни избори. Дали ќе успееме, не знам. Еве, на демократски начин... Викавте дека сте сигурни дека ќе успеете? Никогаш не сум рекол дека е сигурно. Молам, немојте повторно лажни вести да кажувате. Никогаш не сум рекол дека сум сигурен дека ќе... Господине Мицковски, вие навечер кажувате дека имате 62 пратеници, сабари кога се будите имате 61 и 60. Не, навечер кажуваме дека имаме 61 пратеник и 61 ги имаме на лист подпишани. Не навечер, туку на пресконференција. Јас ги имам листовите подпишани 61. Зошто тие потоа 61 станаа 60, тој едниот и самиот признам понатаму дека бил чуван во премиерската вила, не дошол, па срцето, душата и така натаму бараше некој, би рекол, небулозни објаснувања, тоа е тема за други времења. Но сума сумарно, немојте да мислите, не успеавме. Се согласувам, не успеавме. Дали ќе успееме, не знам. Дали ќе се обидеме? Да, секој ден се обидуваме. Се гледате како премиер? Апсолутно, зошто би го работел ова? Мене... Значи, сигурен сте дека еден ден ќе дојдете на премиерската функција? Апсолутно сум сигурен и затоа го работамо. Тука да немате дилема. Затоа што ценам дека на тој начин само можам да му помогнам на мојот народ. Како што сум се пријавил доброволно во армијата како најдобар студент во генерација и сум сакал да помогнам на тој начин, така и го правам се тоа и ги трпам сите овие навреди за да покажам дека Македонија можела поинаку и дека во оваа држава имало луѓе кои што на поинаков начин ги водат работите. Тоа ми е мојата цел. Немам друга цел. Друга цел не постои за мене. Сметате дека моментално Димитар Ковачевски влада во Македонија? Е, тоа е веќе тешко прашање, морам да признам. Тешко прашање ми поставувате. Ова е тешко прашање. Дали он владае? Па, формално да. Но неформално мислам дека владаат разни интересни групи во Македонија. Од лево до десно, кога велам лево до десно, не мислам на политичкиот спектар, туку мислам од најкриминални до најполитички. Во зависност од интересот. А инаку формално да, он е титулар на таа позиција. Значи, за разлика од вас, кој што, како што кажав и предходно, важите за човек на кој не може да му кажат што да направи, сами носите одлуки, на нема му кажуваат. Јас сум издавал на избори и сум победил. Тоа војнички дефинирано значи сум победил во битка, генерал во битка се станува. Победи Данела и градоначалниците сега, ако сме? Па сега да, ако го вулгаризираме ова сега што вие го кажувате. Што е вулгарно во? Така е. Вие не бевте кандидат, ке се согласите? Јас сум ја предводел партијата која што имала градоначалници, советници така, или подржувала кандидати и нормално поразот и победата се е одговорност на раководството, односно на првиот човек, а не на, би рекол, не е тоа колективна одговорност и така функционираат демократиите и на крајот од денот кај СДСМ, поразот на локалните избори во двата круга, значеше одговорност за раководството кое што ја напушти политиката. Мора да се согласите со мене. Така, е сега, мојот совет повторно ќе биде, некако многу советувам денеска, е генерал да стане во битка. Оти може да ве постават и тоа се, ете, легитимно, не велам дека е нелегално. Легално е, го избрале и така натам. Но мојот совет би бил предвремени избори и во битка да видиме генерал како се станува. Може уште една ваша изјава да изгледам? Гледате, нема проблем. Ајде да видиме, вие имавте еден протест против поскапувањето на струја, да чинам во 2020 година беше. Таму најавивте протести до пат на власт, чисто да се подсетим. Отпорот и протестите ќе продолжат се додека не ве детронизираме она му каде што се подкупени и на местни избори се ноѓате. И продолжуваат и отпорот и протестите. Од тогаш 2020 година, никаде јас овдека не велам оваа изјава дека протестите ќе бидат на улиците, дека протестите кога треба се и на улиците, кога треба се и во институциите, кога треба и вака на дебата со вас, во медиумите, во парламентот, па на улиците се организираат масовни протести во зависност од можностите и во зависност од стратегијата која што ја бираме. Но денеска ситуацијата што се случува во Македонија и ова што сум го зборувал тогаш
него како да сум го наговестил пред две години дека ќе ни се случува што денеска се случува. Мислите дека работите ги знаете пред време секогаш тоа? Па не велам, не сум јас такви пара способности, нити па пледирам да ги припојам кон себе, но некако сум испаднал во право. Има многумина во политиката кои што сака да се представуваат како визионери. Јас и тогаш кога сум бил пред времето во право, не сакам така себе си да се представувам. Едноставно, жалам што сум бил во право, бидејќи денеска високата цена на електричната енергија е причина за несреќата на многу семејства. Да, токму таа следната тема енергетиката, навистина имаме проблем со струјата и со тоа како ќе издржиме оваа зима. Вие имате стручност во таа тема, тука веројатно сум многу послаб од вас. Ќе ве прашам, имате некој план ако снема струја во јануари, купивте ли агрегатор како ќе се загревате, како ќе бидејќи претпоставувам ако ве прашам дали ќе имаме струја во јануари, ќе речете тешко. Не нема да кажам тешко. Не сакам да помислам дека може да немаме. Во 21. век не сакам да помислам дека може да немаме при ваква европска мрежа на далноводи. Но тоа ќе биде скапо платено. Да, тоа ќе ви го подпишам дека тоа ќе биде скапо платено и тоа веќе скапо го плаќаме. Впрочем, секој ден кога пазарувате во маркет, гледате како ви се намалува кошницата за истите потрошени пари. Па дури маркетите ги случуваат фрижидерите затоа што веројатно нема. Тоа е втор проблем. Тоа е втор проблем. Дома се повеќе облечени сме, пониска е температурата, помалку грееме и така натаму. Па нормално дека штедиме, живеам од професорска плата јас. Во политиката живеам од примањето кој што го имам на мојата матична институција, Машинскиот факултет во Скопје. Нормално е дека како влие инфлацијата на другите семејства, влие и на моето семејство. Јас не водам бизнис, немам дополнителни приходи. Можам да сватам дека вие подобро ги разбирате граѓаните отколку Ковачевски. Па јас не знам сега како Ковачевски ги разбира, но ценејќи според неговите политички потези, мислам дека воопшто не ги, и однесување дека воопшто не ги разбира. Но доволно е да се појде во продавница, не да се купи тост, туку да се појде во продавница и да се испазарува основни прештамбени производи. Што може да се испазаре за 1000 арка? Кога последен пат сте пазарали? Видете, последен пат пред некој ден пазарував, но сега не е битно кои производи беа основни производи, леко, кашкавал и јајца, но во суштина ви кажувам дека порано со 1000 арка може многу повеќе да купам, отколку, може би два пати повеќе производи, отколку сега што купувам. И тоа е последицата на струјата, поскапувањето и така. Нормално. Енергетската криза постепено се конвертираше во финансиска и економска криза и доправа ќе го зема својот замав. Оваа зима ќе биде жестока. Зборувам таму некад во втората половина на ноември па натаму. Тоа го зборувам цело време. Може да имам рестрикции, очекувате? Не очекувам, повторно ќе ви кажам, не очекувам рестрикции. Иако едно време се зборуваше, се правеа планови за рестрикции и слично, не очекувам рестрикции и би ги советувал да не прават рестрикции, затоа што најавената рестрикција во одредено место, тие 2 саат или 3 или 4, не е битно, само ќе практично помести потрошувачката на електричната енергија. Нема да биде, да речеме, во тие 4 сата, ќе биде во предходните или во следните 4 сата. Ме разбирате, нема да исчезне таа потреба. Ако во рестрикцијата е, да речеме, од, не знам, 12 до 2, и тога се трошат 100 единици, тие 100 единици ќе се транспонираат од 10 до 12 или од 2 до 4. Па ги... Вашите градоначалници не штедат по обштините? Не ги... Штедат, абсолютно, штедат. Штедат и... Но тие не ги уклучуваат светилките тенденски, сака да кажете, па веројатно, карикирам се со нив, веројатно затоа има зашто да сега попеснава. Сега работиме на проекти кои што ќе значат замена на уличното осветлување со паметно осветлување, smart lighting, познато, и мислам дека за тоа... За обштините само што имат пари, предпоставам, затоа што не, голем тоа се, тоа се прави со без пари, со јавно-приватно партнерство. Се наоѓа пријатен партнер кој што би инвестирал во таа работа, на крајот од денот, уштините собираат пари од граѓаните затоа што граѓаните плаќаат такса за улично осветлување и од тие пари може да си дозволат да ги сменат тие сијалици и мислам дека тоа треба да го направат и тоа е добро за држава. Затоа што паметното осветлување ќе намали специфичната потрошувачка по глава на жител и ќе направи енергетски ефикасни. Така се прават со проактивни мерки, не со глупости типот фотоволтаици ќе инсталираме, а ќе ги затвориме битола и кичо. Нови рудници за јаглен имаше во програмите на ВМРО ДПМНЕ од 2009-та до 2019-та година, а денеска токму оваа влада вели дека при крај сме со јаглен во нашава држава.
Што за случува? Па не знам се што кажуваат од оваа влада, но не јас ви гарантирам и подпишувам дека во Кичевската општина има три потенцијални наѓалишта, тоа се Чукале, Гуштерица и Поповјани. Во битолскиот дел е Живојно. Мариово е длабински, подински сервис и финансиски мислам дека не, мада сега со оваа цена на електричната енергија мислам дека и тој би можел да биде финансиски исплатлив. И новиот јаглен кој што го најдовме, тоа е рудникот Исток, тоа е ватарот на селата Стар Истевник, Панчарево, Звегор и Стамер, тоа е помеѓу Пехчево и Делчево. Тука во близина и течението на река Брегалница, па може да се направи добра брана. Зашто велат тогаш нема јаглен? Не знам зашто велат, затоа што не ја кажуваат вистината се. Тоа треба нив да ги прашат. Еве, јас ви тврдам најсериозно. Ако немаме јаглен тогаш, веројатно и уште не се исцрпени подинските серии. Не, тоа е друго бизнесите. Подинските јагленови серии во Суводол, Бротнеот, но така да не е точно дека нема јаглен, барем во следните 20-25 години, ако се оптимира, тоа е друго. А ова вие сега што окажувате, предпоставувам, пледирате на ангажирање на механизација од надворешни кооперанти. А да подсетиме дека и вие дека бевте директор, не само се набавуваше, тичеше постапка за набавка на механизација. Заврши таа, што се случи? Имате информација? Јас бев од септември месец, крајот на септември 2016-тата до почетокот на август 2017-тата. Значи, тоа е некаде отплека 10 месеци. Во тие 10 месеци специфичната цена за ископот ја намаливме, рекол, двојно. Заштедивме околу милиарди и пол денари, пари кои што беа депонирани во неколку домашни банки и пари кои што требаше да ги искористиме за набавка на собствена механизација. И го отпочнавме тој тендер. Тогашната влада го поништи тој тендер и не успеавме не успеа Елен практично, бидејќи ја веќе се заминав, да го заврши процесот на набавка на механизација и продолжија договорите за ангажирање на надворешна механизација. И кога ќе ги видите фактурите, таму имате фактури кои што практично се денот трае 36 сата, а годината околу 500 дена. Набавката на природен газ и мазот, исто и тука имавте ваше излагање, кажавте дека сте дали поволни понуди кои што владата исто така може да ги искористи. Што се случи со нив, ги искористили? Заштедивме ли? Па еве, ајде сега за сега да не коментирам, бидејќи уште е во прогрес тоа. Само знам дека цените кои што ги понудија или и ги нудат тие компании се далеко поевтини на тие кои што владата до сега ги плакала. Еве, во детали нема да влегувам, го следам процесот, која ќе се заврши, ќе излезам во јавноста со детали. Само Мак Петро има доставено понуда како што се барало во поставката. Не, видете сега, приказни од страна на владата. Јас не гледам, немам ништо против и Мак Петрол да донесе, но имам против ако таа е цената двојно поголема од таа која што е понудена од страна на позициите кои што јас им ги понудив. Кажете ни, и го имаме и Тето истовремено, тоа е приватна компанија. Зошто може би таму неги да ставите понудите како приватна компанија? Секоја приватна компанија нели сака да профитира, еве, јас барам така го разбирам тој бизнис. Зошто не ги доставите таму понудите, па за да секако ќе имаше бенефит државата и преку таков начин на... Па требаше тие да ги побараат, прво. Второ, идејата беше државата да обезбеди струја за компаниите. Тоа беше концептот. Концептот кој што јас им го понудив беше да работат овие кои што ќе работат Битола и Осломи и да неготино практично работи за да се обезбеди ефтин мазот, струјата што ќе произведува неготино да иде во економијата, односно кај компаниите, а струјата и топлината која што ќе произведува Тето да биде за затоплување на корисниците на централното грејење во Скопје, а струјата да ја користи државата за граѓаните. Тоа беше концептот кој што го понуди. За жал, од вчера не работи, односно од утрово не работи Осломе, пукната е цевка, најверојатно ќе влезе за 2-3 дена, па пак излезе и тоа ќе биде тргни застани. Третиот блок во Битола не работи, треба да дојде трансформаторот. Неготино од 18-ти не работи. Веројатно полесно ќе ви биде да набројите што работи. Па да, друго ме загрижува. Ме загрижува што денеска добив информација дека хидропотенцијалот е на 23%, а зимата не е почната. Тоа е катастрофална состојба. Практично, од акумулација сега имаме бари.
планирате повторно да идете во владата да им кажете како да се... Не, па сега не можеме секој ден, не сум владен, кажав тоа што имам да кажам, беше тоа неколку часов на средба, доколку... А се слушате ли со Димитар Ковачевски вака вон камерите? Не, значи? Не. Немате никаков контакт? Не, никаков. Тоа така функционира секоја политика во секоја држава и надвор? Па не знам како е надвор, но јас и Димитар Ковачевски нема комуникација. Како политичка партија, дали може би ќе покренете иницијатива, да кажеме, со која ќе се откажете од делот средствата, односно сите партии, вклучително и ВМРО, да помага да се откажат од делот средствата кои ги добивате од буџетот, со цел да ви помогнете на оваа држава и на граѓаните, бидејќи самите кажувате дека се состојувате катастрофално, според вас? Ние имаме замрзнат имот и до скоро блокирана сметка, не знамо што би можеле да се откажеме, инаку кога беше ковид. Бадем од процент. Ковид пандемијата се откажавме до огромен процент, пола мислам дека беше. Партиите треба да функционираат и основен начин на функционирање на ВМРО-ДПМНЕ во моментот е добивање на буџетски средства и донации, нормално од поединци, доколку цена дека треба да донираат. И тоа согласно законот. И можам да кажам дека согласно Државниот завод за ревизија имаме супер извештај како никогаш до сега. Да, не спомнам. Туку граѓаните навистина имаат потреба од некаква помош. Сепак, откажувањето од овие средства веројатно ќе допринесе за државата. Само да не краде владата. Ама вие нема да поднесе. Доволно е владата да не краде. Инициатива. Не е проблем за иницијативата. Тоа Барим нема. Без, знаете како, вие 20%, сада само 20%, дуј 20%. Тоа нема да, не е проблем и воопшто. Ќе помогне веројатно на буџетот. Не, видете, не е проблем и воопшто да не се исплатат. Не ја водиме политиката дали ќе ги платат тие пари или нема да ги платат. Размислите за иницијатива. Не е проблем никаков. Проблемот е што се крадат стотици милиони евра. Дали вие 30-50 милиони денари ќе заштедите со тоа што ќе се откажеме, и да се откажеме, најмал проблем. Потоа ќе треба некој да ја плати сметката за струја во штабовите, некој ќе треба да ја плати сметката за вода, некој ќе ја плати сметката за телефон, и тогаш ќе треба некој тоа да го донира, и тогаш има голема корупција и создавање на концесии. Јас тоа не го сакам. И ви реков уште на почетокот, јас сум немате човек концесии. И политичар дека немам концесија и така се обидувам да наметнам во управувањето, во партијата, дали со општински комитети, општини, пратеници и така натаму. Слободен човек е најпаметен човек. Човек со концесија има... И зашто тогаш го обвинуваа дека имате раце ставено во Метик? Веројатно, ама многу да... мене ме обвиниле на нас за тие 5 години. Нормално е, луѓето сега се плашат од чисти луѓе. Не сакаат чисти луѓе, не сакаат луѓе без концесија. Сите се сплашени од тоа што јас немам концесија, затоа што знаат дека... Данила, мислите дека има концесија некаде? Тоа не ја прашат, јас не би можел да зборувам во низија. И вие имавте сообщение дека се среќава со Ковачевски изречеви, за тоа прашувам? Да, такви информации имаме, но тоа не значи дека имало концесија се. Јас ви зборувам, знаете на што зборувам. Тоа, дали има на концесија, треба низија да викнат и да ја прашат. Добро. Убеден сте дека ќе ви видиме како абсолютно, премиер на држава? Да. Кога? Кога ќе се случат следните предвремени парламентарни избори? А кога очекувате да се случи? Тоа не зависи абсолютно од мене. Кога очекувате, еве, оптимално? Па јас очекувам во периодот кој што следи и логично е. Две години, 2023-2024, да ја трет редовните избори, така? Не се две години, затоа што некаде техничката влада, ако зборуваме за редовните избори, некаде декември 23-та, јануари 24-та. Инаку, 24-та, колку побргу се случат предвремените избори, толку подобро за Македонија и за сите нас и за граѓаните. И ако владата има малку државотворен капацитет, оваа порака ќе ја свати правилно. Не ми кажавте 23-та барам да очекувам да, време. 23-та. 23-та сега логичен тајминг. Лето, зима. Не знам кој, ја би сакал да биде оваа пролет. Ја се обидам да извлечам по-конкретен. Еве би сакал оваа пролет да биде минус 100 дена. А кога очекувате? Сакате, на кого очекувате? Па работиме, што се вика, утре да се распушти парламентот. Ако успееме 61 утре да обезбедиме, утре ќе распуштиме парламентот, ќе формираме влада техничка 100 дена, после 100 дена да бидат изборите. Уште утре би сакале да има распуштен парламент. Боака би бил по-прецизен, ајде. Ако дојдете на не можам сега да кажам јануар, февруар, март, април, мај, затоа што после решите, аха, рековте во февруари, мај сме, така нема избори. Да, па се, затоа внимавам што зборувам, не сакам да кажам нешто, зашто... Наше да прашаме. Да. Дали ако дојдете на власт, ќе јадете бифтеци како што јаде господинот Маричик на Државна сметка? Јас и кога не сум бил на власт, сум внимал многу на исхраната, спортувам многу.
И исхраната е многу важна алатка во, во спортот. Се трудам многу малку месо да јадам. Повеќе да јадам риба, повеќе да јадам салати, овошје и така натаму. Така што ќе се држам до, до тој начин исхрана, без разлика дали сум во опозиција или сум во владата, или сум надвор од политика. Сакате морско, предпоставувам, и тоа чини? Не, исклучително квалитетна речна пастрамка има многу убава во една рибарница во пазарчето Бунјаковец, одека во Скопје. Одам таму, кајлица ми пржат и наистина е вкусно. Ќе продолжите да јадете на приватна сметка? Секогаш било така, јас... Велам, ако дојдете на власт, имате репрезентација на, на располагање, па да прашам. Па, јас сум бил директор, проверете дали сум потрошил еден денар за репрезентација. Еве, новинари сте, проверете. Добро. И последно прашање... Или како председател на ВМРО ДПМНЕ, повторно ми следува, да видите дали ја имам една сметка подпишена во кафан. Велите, нема пари во ВМРО ДПМНЕ, блокиран ти имото, така што не ви ни праша. Па су можел е, да подпишем по некоја сметка, до тоа што го имаме малку, ама ете и тоа го нема. Велите, не ви часто тручаци, не плакат од сметка на ВМРО ДПМНЕ, веројатно вие сте премиер кој секој ќе го посака. Па се надевам. Вие го посакувате ли? Народот нека каже. Ама вие, вас да прашувам. Народот нека каже. Јас сум нерелевантен, како што велите вие. Јас сум поединец во целото. Имав право ја на едно прашање на крајот емисија. Абсолютно, за тоа ви одговори. Добре. Ви благодарам на гостување. Благодарам на можност. А вам ви благодарам за внимањето.